Драги деца, драги почитувачи на книгата за деца, ви се обраќам токму денес, на денот на книжевноста за деца, на денот кога е роден Ханс Кристиан Андерсен, авторот на Грдото пајче, Малата сирена, Бестрашниот оловен војник. Во ова мое обраќање ме води страста, но и идејата, токму тебе, драго дете, да ти покажеме и укажеме колку е битна книгата во твојот развој, во твоето растење и пораснување, во твоето созревање. Зашто на тебе, на детето како обновувач на една заедница, не смееме да гледаме како на несериозен читател, пишува Јадранка Владова во својата книга Литература за деца. Драги возрасни, драги родители, драги баби и дедовци, учители, наставници, старатели, книгите треба да се користат за да им се помогне на децата да ги изградат своите идентитети. Книгите треба да ги поттикнуваат децата во прифаќањето на разликите и одбивањето на сите форми на дискриминација. Во литературата за деца се наоѓаат многу одговори на многу прашања кои ги поставуваат и филозофијата, и религијата, но и самиот живот, а кои се од елементарно значење за човековото постоење и неговото духовно збогатување. Токму тие универзални пораки кои се креативно спакувани како детска имагинација и кои се толку едноставни, најлесно се забораваат и се одминуваат. А книгата има таква моќ и креативност да го разбуди детето во возрасниот читател. Читателите возрасни и читателите деца се поврзуваат преку литературата, преку книгата, затоа што секој возрасен човек во себе го носи детето, а секое дете е татко на човекот. А на овој ден, на денот на книгата за деца, во оваа година, кога се слави јубилејот 100 години од раѓањето на Конески, сакам да ве поздравам и со една песна за деца токму од него, со неговата песна „Дете заспано крај езеро“. Ти спиеш, малечко, а езерото се замислило. Езерото ја подготвува твојата судбина. Ти спиеш, а тоа со неусетно потплиснување ти влегува в душа. Како во заливче со бели камчиња, во кое секое камче се гледа. Ти спиеш, но и најситното негово набирање, како нишка, води до оние гласни таласи, што еднаш ќе се родат, ќе заплачат и ќе те понесат. Спи си, детенце. Езерото ја создава твојата душа и мисли за твоите идни возбуди.